Очекував од вас сега на оваа говорница да го искористите присуството на медиумите и на дипломатската јавност и на пратениците и овдека да си дадете оставка. Тоа вие како министер за внатрешни работи и веќе споменав подолго вечено од Александар Ранковиќ, не само што не направите ништо за безбедноста и борбата против криминалот и корупција во Република Македонија, туку вие станавте заштитник и главата на криминалот и корупцијата во Република Македонија. Ако сметате дека оние кои што ги изгубили изборите не треба да бидат во сала и да бидат дел од опозицијата, тоа е веројатно истиот пристап како што го имавте 2012 година, кога со полиција ни сврдавте од оваа сала како пратеници и како новинари, или истиот пристап кој што сакате да го направите како на 27-ми, кога сакавте да не убиете, само да останете на власт. Овде нова говорница, зборувавте за таравари, дека направил кујка, дека, цитирам Александар Николовски, нова говорница кажува, како таравари купил кујка од 256 метри квадрати за 150 000 евра. Во Тавталиќе квадратот се движи од 2000 до 3000 до 3000 евра. Е, тоа е лагате, тоа е непринципиалноста, и тоа го направивте вие на граѓаните затоа што ги излажавте. Ова е изборната измама. Сакам да ви кажам што е измама. Измама е да потрошите 30 милиарди евра народни пари и да не се препознаете по ниту еден проект. Господине Талевски, сакам да ве прашам, кажете еден проект кој што го направи вашата влада.